За два месеци клучна врата во четири текстилни компании во Штип, поради што 130 работници воочи на новогодишните празници останаа без работа. Причина за затварањето е немањето на налози, бидејќи странските партнери поради евтината работна сила своето производство го префрлиле на Блискиот Исток. Најголем дел од работниците потпишале спогодба, а само осум работнички не потпишале никаков документ. За нив се води постапка за да остварат право на испратнина согласно нивниот работен стаж. Само во едната компанија скоро 80% потпишаа спогодба, за останатите ние ја следиме постапката и ќе бараме да се исплати опремнина, испратнина и сѐ она што им следува на работниците, соодветно, нели, К15 и платата да биде исплатена, деновите од годишниот одмор да биде на чисто, па да можат тие да си поднесат ликвидација или стечај или како и да е. Според Ампева, состојбата во текстилната гранка во моментот не е загрижувачка и засега нема најави за затварање на други конфекции во Штип или регионот. Сепак клон производството во неизвесност ги држи не само работниците, туку и работодавачите. За жал, повторно ќе речам, ете го тоа лом производство од кое што зависиме како држава и за жал, брендовите, барем она што го имам и како преговори со такви некои брендови, со такви некои организации кои што работат со брендовите, е тоа старење на работоспособно население во овој сектор во Македонија и тие бараат, нели, нормално постабилен пазар. За среќа, работниците во соработка со Здружението инспекторите успеале да ги добијат заостанатите плати, а дел од нив веќе нашле и работа. Од Гласен текстилец апелираат до работниците при затварање на компаниите од деловни причини да не потпишуваат никакви документи и веднаш да алармираат доколку добијат дојава за затварање на нови конфекции.